Нова опрема за просториите во месните заедници во Македонска Каменица. Со средства во висина од 1 300 000 денари, Каменица набави клупи и маси со цел жителите од населените места во просториите на местните заедници да имаат идентични услови за работа како и урбаните заедници. Согласно барањата од местните заедници и од разговорите со жители од селските средини, Општина Македонска Каменица спроведе јавна набавка за набавка на 100 маси и 200 клупи кои што се распоредени во селските средини, односно во зградите на местните заедници и зградите кои што се наоѓаат покрај локалните гробишта во селските средини. Изминатиов период Каменица реновираше и изгради десетина објекти во селските средини за потребите на местните заедници. Практично сите селски згради во селските средини се ставени во употреба, опремени се со мебел и се ставени на располагање на граѓаните на општина Македонска Каменица. Инаку во населените места во Македонска Каменица живеат околу 1500 жители. Со подобрување на условите за нивни престој во овие простории, Каменица очекува и поактивно учество на жителите во креирањето на локалниот план за развој на руралните средини.